Вкупно 700.000 евра вложила Европската Унија преку ИПА фондовите во Македонија за развој на систем за размена на податоци помеѓу Министерството за земјоделие и останатите инволвирани страни. Овој проект, преку реализација на предвидените активности, придонесе за јакнење на капацитетите на Министерството и тоа во насока на започнување на процесите за планирање и анализа на политиките. Во соработка со експертите се изработија прирачници за креирање на биланси на понудата и побарувачката за најважните производи, како што се жита, ориз, зеленчук, овошје, вино и месо, кои се потребни за процесот на донесување на одлуки поврзани со развојот на политиките во земјоделството и руралниот развој. Спроведувањето на проектот траело речиси две години. Проектот е финансиран од Националната програма ИПА 2011 и се спроведуваше во Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство и траеше 20 месеци. Вредноста е околу 700.000 евра. Земјоделските политики се едни од најважните секторски политики на една држава и нивното креирање е динамичен процес кој зависи од степенот на развој на самото земјоделство, развојот на науката, но и од развојот на домашниот и на соседните пазари. Според европската пракса, размената на податоци меѓу сите учесници во земјоделското производство е клучен елемент за ефикасно градење на земјоделски политики.